Раководството на фудбалскиот клуб Форца Штип во финишот на оваа сезона повторно ќе приреди предновогодишна забава во заедничка дружба на малите таленти со врвни млади, а веќе славни штипски фудбалски ѕвезди. Во духот на традицијата, со цел јакнење на довербата, мотивот и моралот на младите, а идни фудбалски таленти, на фудбалската школа на фудбалскиот клуб Форца организира нова предновогодишна забава, на која се поканети некогашни нивни членови, а сега веќе врвни и славни фудбалски ѕвезди. Веселбата на оваа дружба годинава ќе ја збогатат со свое присуство фудбалерот на унгарскиот прволигаш МОЛ Види и македонски репрезентативец Бобан Николов, кој кога е слободен секогаш е присутен на вакви или слични манифестации. Овде ќе бидат и интернационалецот од соседна Србија, член на фудбалскиот клуб Радник од Сурдулица, Бобан Георгиев, како и фудбалерот на Ренова, Бојан Миовски. Минатата година мина во одлично расположение и прекрасна атмосфера на оваа фудбалска јато, која од година во година се зголемува, благодарејќи пред се на упорната работа на координаторот, професорот, а веќе доктор Мирко Јакимовски и тренерот Андреј Димовски. Интересно е комуникацијата на младите таленти и фудбалските ѕвезди, кои пројавуваат интерес за секој детал од нивната кариера, приватниот живот, престојот во далечни средини, а оддалечени од своите другари, пријатели и семејства. Предновогодишната забава во организација на фудбалскиот клуб Форца ќе се одржи во недела, 22 декември, во Марси бар со почеток во 19 часот.